Синдикатот е разочаран од сѐ она што се случува во судството, бидејќи и овој пат најдебелиот крај го влечат работниците. Според првиот човек Дарко Димовски, судиите послушници кај работниците ја убиваат вербата во правда, а како типичен пример го наведува случајот Баргала. Еве, во Штип ќе кажам, најјако се штити Баргала. А најјако. Апелација враќа и му вика на судијата: „Треба да постапиш вака, вака, вака и вака.“ Нема гајле. Пак го враќа предметот на апелација. Од овие причини синдикатот има долг список за кој велат дека е недостоен и кој имаат намера да им го предадат на Американците во намерата да се расчисти со судските деформации. А сеа не охрабрува ова што дојде тим од Америка кој ќе помогне, еве, на нашето судство. Ние имаме сериозен список на судии каде што свесно заштителе газди, работодавачи. Сериозен список на судии каде што оштетија голем број на работници, значи, зборам оштетија и материјално, и здравствено, и на секој начин, каде што ќе бараме тие случаи, каде што ние сме цврсто уверени, каде што имаме докази, не кошта ништо да си пуштиме, да се ревидираат и да видиме како функционирало и на кој начин се стекнало капиталот, а се крадело од работниците.